Добро вечер, кавадарци, почитувани борци за слобода, драги мои сограѓани. Ви благодарам за вашето присуство во ова тешко време, во време на заплашувања, во време на директни закани и во време кога власта се обидува преку режимските медиуми да соли памет за тоа каква е всушност ситуацијата во Република Македонија. Сакам и тука, и вечерва, но и на сите претходни наши собини, на кои што настапувам, упорно и упорно повторувам една реченица. Да издржиме заедно во оваа битка и да не се плашиме, затоа што не постои власт во светот која што се одржала врз база на стравот. И оваа власт во Република Македонија една ден ќе биде опозиција. И дента која ќе биде опозиција нема да има калкулации, нема да има штедење и нема да има било какви пренемагања. Токму затоа ве повикувам и денес, и вечерва, и наредните денови да продолжиме со ова се народно, се масовно наше марширање низ улиците на Кавадарци и да пратиме јасна порака. Никој во светот, уште помалку во Македонија, нема право нити да ги осудува, а уште помалку да применува сила врз народните избраници. Треба да ни биде јасно и да знаеме дека не постои парламент во светот во кој што на ваков брутален начин една власт се однесува кон избраните народни представници. Дури и во една режимска Белорусија, каде што долги години режимот обстојува, ниту еднаш до сега тамошниот режим на Лукашенко не се обидел со сила да исфрли новинари и да исфрли пратеници. Единствено во Република Македонија ни се случи тоа. Тој 24 декември не смееме да го заборавиме. Тој 24 декември ќе остане длабоко врежан, како во меморијата на нашите партеници, така и во меморијата на целиот наш народ. Заради тоа што ниту една власт до сега не се осудила на таков начин да комуницира и да ги изнесува и новинарите и да ги тепа пратениците на една демократски избрана опозиција. Токму затоа и во наредниот период ќе се обидуваме секојдневно да убедиме, да укажеме на што повеќе наши сограѓани дека единствен излез од оваа криза која што ја создаде власта се фер и демократски парламентарни избори. Се разбира да ни биде на сите јасно дека таа битка ќе биде битка во која што секој од нас ќе покаже од каков материјал е направен. Во ова, би рекол, конечно демократско профилирање на односите во Република Македонија мораме да издржиме и да покажеме дека Македонија мора да обстои единствено како демократска и фер и демократска организирана Република Македонија. Токму затоа и вас кои што сте вечерва тука присутни, ве убедувам дека наша единствена цел и во овој период, кој што во овие 44 дена точно после настаните на 24 декември, кој што секојдневно низ сите градишта во Македонија се обидуваме преку вакви маршови да организираме, но и да убедиме колку што е можно поголем број на наши сограѓани. Но и вечерва тука во Кавадарци да стане јасно дека власта не смее повеќе не само да ја избегнува демократијата, туку не смее повеќе да ги заборави лозарите и стечајците кои што цели 7 години ги манипулира и не направи буквално ништо за да ја подобри нивната економска состојба и нивниот социјален статус во нашето општество. Погледнете што се случува после 7 години власт на ВМРО ДПМН тука во Македонија. Што имаме ние денес после 7 години? Што е она со што они можат да се пофалат дека нешто направиле за Кавадарци? Денес само да ве подсетам, имаме 3 клучни моменти кои што се битни за владењето на ВМРО ДПМН тука во Кавадарци. Имаме поскапи сметки за вода, имаме нерешен проблем на лозарите и имаме високи даночни решенија. Сите тие три моменти укажуваат на тоа дека 7 години власт не само што не направија ништо, туку дефинитивно ја вратија и државата и Кавадарци назад. Ние немаме друга опција како опозиција, кога веќе не учествуваме во собранието, да бараме од сите вас, да добиеме поддршка и да сватат дека единствено излез од оваа криза се фер предвремени парламентарни избори на кои што мандатот ќе се врати назад на народот, а народот да одлучи каква власт сака во нашата Република Македонија. Затоа, почитувани мои сограѓани, драги пријатели, уште еднаш завршувам на крајот од моето обраќање со следните зборови. Да не се плашите,
да ги дигнете главите гордо и да чекорите исправени во кавадарци, затоа што ве убедувам. Оние кои што овие денови преку најразлични комбинации се обидуваат да го нарушат и угледот, но едноставно да бидат рак рана внатре во опозицијата, бидете сигурни дека ќе добијат јасен и конкретен одговор после изборите. СДСМ и коалицијата на СДСМ се единствени во оваа намера и се решени во оваа работа да одат до крај. На локалните избори, на предвремените парламентарни избори ќе победиме. Бидете сигурни, они тоа го знаат и затоа не сакат да распишат предвремени парламентарни избори. Ќе победиме и ќе го вратиме достоинството и на граѓанинот, и на лозорот, и на стечаецот. И повторно ќе го вратиме назад она што овие 7 години го изгубивме. Да бидете живи и здрави, ве повикувам и ве посакувам она што во овој период од 44 дена заедно го работиме. Да издржиме во оваа битка која што на крајот ќе заврши со победа. Бидете сигурни дека ќе биде така.